На Факултетот за електротехника и информатичка технологија во Скопје, паралелно со други европски земји, се одржа престижен меѓународен математички натпревар, Европски математички куп. Натпреварот се одржа во две категории, сениори и јуниори до 17 години. Изборот на учениците беше извршен од единствен ранг листи од Јуниорската македонска математичка олимпијада и Македонската математичка олимпијада од во претходната учебна година. Димитар Џорлев, 13 години, од Општинското основно училиште Видео Подгорац од Струмица, ученик во осмо одделение, под менторство на својата наставничка по математика Натка Гармалиева, освои бронзен медал во категорија јуниори до 17 години. Тоа е најголем успех досега на училиштето на натпревар од интернационално ниво, земајќи во предвид дека најголемиот дел од учениците се средношколци. Димитар Џорлев минатата учебна година освои бронзен медал на Јуниорската македонско математичка олимпијада, а сега продолжи со уште поголем успех. Сојуз на математичари на Македонија е задоволен од настапот на македонските натпреварувачи кои освоија медали, посебно поради тежината на задачите оваа година, им посака успех во сите понатамошни натпревари по математика, особено меѓународните кои се најрелевантни за квалитетот.